Град Скопје соопшти дека граѓаните може да ги искористат субвенциите за набавка на печки на пелети и да надоместат дел од трошоците направени при набавка на печката. На јавниот повик што градот Скопје го објави на 31 јануари, а ќе трае до 30 октомври, досега се пријавиле 273 граѓани. Со овој јавен повик, како што се наведува во соопштението, град Скопје на граѓаните што имаат купено печки на пелети од 7 ноември 2018 година, ќе им надомести дел од трошоците за набавка на печката во висина од 70%, но не повеќе од 30.000 денари, со вклучен персонален данок на доход по домаќинство. Градот Скопје го објави јавниот повик за надоместување дел од трошоците за набавка на печки на пелети, со цел да ги стимулира граѓаните да користат почисто гориво и поквалитетни печки за затоплување на своите домови, печки со повисока енергетска ефикасност и пониски емисии во воздухот. Овој повик ќе се реализира по принципот прв дојден, прв услужен, а ќе трае заклучно со 30 ноември или до исцрпување на предвидените финансиски средства за оваа намена. Право на учество на јавниот повик имаат жителите на Скопје во општините Аеродром, Газибаба, Киселавода, Карпош, Чаир, Шуто Оризари, Центар, Ѓорче Петров, Бутел и Сарај, кои имаат купено печка на пелети за затоплување на своето домаќинство од 7 ноември 2018 година до денот на завршувањето на повикот и кои ќе поднесат барање за надоместување дел од трошоците за набавка на печка на пелети. На јавниот повик немаат право на учество жителите кои имаат стамбен објект со приклучок на градско централно греење, без оглед на тоа дали го користат, како и домаќинствата кои имаат стамбен објект во фаза на градба и не живеат во него. Граѓаните треба да достават барање и потребна документација во затворен плик до Комисијата за спроведување на постапката за субвенционирање на граѓаните на подрачјето на град Скопје за набавка на печки на пелети во архивата на град Скопје.